дневникот на регионалната телевизија од 2 ќе гледате. Не запира да се тресе охридското тло. Од Институтот за земјоделско инженерство се уште молк. Поради високите температури, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот во патишта со препораки до учесниците во сообраќајот. Агенцијата за храна и ветеринарство денеска со препораки за конзумирање на храната при екстремно високи температури. Средба Груевски Бејли. ВМРО ДПМН ќе поддржи реформи од интерес на граѓаните. Педофилијата е сериозен обштествен проблем. Вториот меѓународен гастрономски напревар Гастромак во Струмица. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив и избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Серија земјотреси повторно во Охрид. Поради високите температури, Агенцијата за храна и ветеринарство и Републичкиот совет за безбедност во сообраќај на патишта со препораки. Во Хрватска поскапуваат батарините за 10%. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Серија земјотреси регистрирани повторно во Охрид. Во рок од 16 часа регистрирани се 7 земјотреси со интензитет од над 2,2 степени. Сите земјотреси се во близина на селата Скребат, но и завој во близина на вулканот во Косел. Повеќето од нив се многу плитки на отприлика 2 километри, што предизвикува дополнителна вознемиреност. Само за подсетување, инаку земјотрес со јачина од 3,7 степени по Рихтер беше почувствуван во Охрид пред само 2 дена. Со цел безбедно учество во сообраќајот и избегнување на сите непријатности кои се последица од пеколно високите температури, Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патишта со препораки до учесниците во сообраќајот кои секојдневно се дел од урбаниот сообраќаен метеж. Доколку не постои одложена потреба да се избегнува патување во оној дел од денот кога температурите се највисоки. Вообичаено во периодот од 12 до 16 часот се најголемите температурни шокови и затоа Републичкиот совет за безбедност на сообраќај на патишта апелира за навремено извршување на тековните обврски и абстиненција од учество во сообраќајот во наведениот период. Ова посебно се однесува за повозрасните пешаци и за велосипедистите. Задолжително привлегување или излегување од возилото да се направи постепена климатизација и температурно лагодување и постепена адаптација. Возачите, посебно пешаците и велосипедистите, да конзумираат повеќе течности и да прават почести паузи. Повозрасните граѓани и оние кои имаат здравствени проблеми задолжително да се консултираат со лекар пред да се вклучат во сообраќајот. Да не се вози слалом, да не се пристигнуваат колоните со возила и пешаци, затоа што на тој начин се загрозува безбедноста во сообраќајот, а исто така дополнително се зголемува сообраќајниот метеж и застојот во сообраќајот. Максимално почитување на сообраќајните правила и прописи од сите учесници во сообраќајот е најдобриот начин за најбрзо, најбезбедно и навремено пристигнување до посакуваната дестинација. Покрај наведеното, Републичкиот совет за безбедност на сообраќај на патишта подсетува на неколку важни работи кои се особено битни за безбедно и удобно учество во сообраќајот и избегнување на непријатностите во сообраќајот, а тоа се задолжителна проверка на притисокот на гумите, проверка на течностите за разладување на моторот, проверка на течностите за бришачите, климауредот, акумулаторот и задолжителна поголема количина на гориво во резерварот. За безбедно учество во сообраќајот, без разлика на високите температури и изложеността на надворешните влијанија, сите учесници во сообраќајот, вклучително и пешаците и велосипедистите, секогаш мора да ги почитуваат и да се однесуваат согласно со сообраќајните правила. Агенцијата за храна и ветеринарство денеска со препораки за конзумирање на храната во услови на високи температури кои се најавуваат следниве денови. И нутриционистот Тања Турунчиева со препораки каква храна да се конзумира во овој период. За да се спречи трујењето со храната која е честа појава во летните месеци, потребно е граѓаните при купувањето да водат сметка за изгледот и рокот на употреба на производот, да купуваат храна од проверени места, а лесно расипливите продукти да се купуваат исклучиво од објекти каде што се чуваат во разладени уреди, да се избегнува и храна со оштетена амбалажа, ладните или замрзнати производи да се купуваат на крајот од пазарењето, а месото, млекото и јајцата да не се чуваат долго време во автомобилите, се вели во препораките од Агенцијата за храна и ветеринарство. Овошјето и зеленчукот темелно да се мијат, млекото, месото и јајцата термички добро да се обработат, а ладената храна да се чува на температура пониска од 50 степени, а топлата храна на температура повисока од 600 степени. Подготвената храна која нема да се конзумира веднаш се препорачува да се чува во фрижидер. Нутриционистот Тања Турунчиева вели дека мора да се внесуваат и многу течности. Мораме да го
едноставно напоиме организмот со течности, што значи дека си можеме да заборавиме, ама водата не можеме да заборавиме. По континуитет мораме да взимаме некаде околу вкупна литража на минимум 3 литра течности дневно, што природно цедени сокови, што вода. Да биде лесна храната, значи немаме потреба од многу масна храна, храна која што е со сомнителен квалитет, што значи дека многу треба да внимаваме каде е складирана таа храна и на кој начин е чувана, па макар и во домашни услови. При купувањето на подготвена храна или храна од угостителски објекти се препорачува таа да се зема од места кои имаат добра репутација. Купената топла или смрзната храна побрзо да се однесе дома и да се избегнува купување на храна која може би е расипана или која сменила боја, а во објектите за брза храна да се избегнуваат мајонез, кетчап, крем, салати, сосови и преливи. Периодов изобилува со овошје и зеленчук кои се доволни за да го задоволат потребниот внес на витамини во организмот, истакнува Турунджиева. Кај сиите се тука, праските се тука, лубениците и линјите кои што ги има на нашите пазари и тие се сосема доволни за да ги задоволат потребите на нашето организам во однос на хранливи продукти. Лесни чорби или летни познати македонски манџи. За секогаш со нив да бидат пропратени свежите сезонски салати кои што ги има на пазарите и нормално некоја лесна вечера или пак некоја свежа салата. При консумирањето на сладолед се апелира тој да се купува од сигурни продажни места, пред консумирање да се провери изгледот, мирисот и вкусот на сладоледот, а доколку се купува пакован сладолед да се провери рокот на траење. Доколку сметате дека храната не е безбедна, не ризикувајте. Фрлете ја препорачуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Охријани да ги отстранат пловните објекти од плажата Сараеште. Општина Охрид упатува апел до собствениците на пловните објекти, истите да ги отстранат од брегот кај плажата Сараеште со цел на времено средување на плажата, која како и секоја година, така и оваа се очекува да е посетена од бројни охријани и туристите. Доколку собствениците тоа не го направат сами, пловните објекти ќе ги отстрани јавното предпријатие Охридски комуналец на товар на собствениците. ВМРО-ДПМН ќе ги подржи реформските агенди важни за интеграцијата во Европската Унија, за кои ќе се оцени дека би биле од интерес на граѓаните. Овој партиски став лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски му го соопшти на американскиот амбасадор Джес Бейли на средбата во партиското седиште. Соговорниците разговараа за актуелната состојба, приоритетите и предизвиците на државата. Беше констатирана заложбата Република Македонија што поскоро да добие позитивна одлука за членство во НАТО, што и представува стратешка определба на ВМРО-ДПМН, стои во сообштението од ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН ќе ги поддржи реформските агенди важни за интеграциите во Европската Унија, за кои ќе се оцени дека би биле од интерес на граѓаните. Овој партиски став, лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, му го соопшти на американскиот амбасадор Джес Бейли на средба во седиштето на партијата. Соговорниците разговараа за актуелната политичка состојба, приоритетите и предизвиците на државата. Беше констатирана заложбата Република Македонија што поскоро да добие позитивна одлука за членство во НАТО, што и представува стратешка определба на ВМРО-ДПМН. Стои во сообштението од партијата. На средбата била истакнати потребата за дебата во однос на значајните одлуки и законски решенија. На средбата со американскиот амбасадор присуствувал и членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН Никола Тодоров. Педофилијата е сериозен обштествен проблем. Не стивнуваат реакциите на граѓаните околу ставот на активистот на СДСМ Никола Шиндре, кој преку колумна се обиде да ја оправда педофилијата. Не стивнуваат реакциите на граѓаните околу ставот на активистот на СДСМ Никола Шиндре, кој преку колумна се обиде да ја оправда педофилијата. Веќе неколку дена членови на ВМРО-ДПМН ја бараат одговорност од социјалдемократите, кои со молчење го одобруваат ставот на Шиндре. Одговорност бараат и од првата детска амбасада на светот Мејаши. Оттаму прашуваат дали ќе преземаат одговорност за секое следно дете жртва на педофилија, авторот и порталот на кој е објавена колумната. За објавената колумна и користење на медиумски простор со што се прекршуваат правата на детето од детската амбасада, најавија и преставка до Народниот правобранител.
Да не дозволиме на мала врата, преку медиумскиот простор, легализација на едно од најопасните кривични дела кои оставаат трајни последици по личноста на детето, сексуална злоупотреба, педофилија и немаат врска со сексуалната слобода и борбата за правата на LGBT заедницата. Детската амбасада Меѓаши се залага за доживотна казна затвор или хемиска кастрација за секој педофил. Доживотен затвор како казнена мерка може да помогне сторителите на овие тешки кривични дела да бидат во целосна изолација. Од друга страна, и превентивно да помогне да не се случуваат сексуални злоставувања на деца од истите сторители, а воедно да биде и опомена за сите идни случаи. Ваквите ставови ги осудуваат и психолозите кои велат дека децата мора да бидат заштитени на секој можен начин за тоа што децата кои се сексуално злоупотребени имаат трајни последици по личност. Последиците кои што може да ги предизвика самиот чин на сексуално насилство, без разлика дали е извршено силување или пак е само почеток, обид, остава трајни трауми на детската личност. Значи, како што кажуваат многу автори, па ете и таткото на психоанализата, Зигмунд Фройд, кажува дека детето е татко на човекот. И сите тие настани и случувања, кои што се случуваат во најраната возраст, во периодот на адолесценција, можат да останат, траен белег да остават, и покасно да бидат предизвикувачи на разни пореметувања, значи и многу сериозни пореметувања, како што се неврози и психози. А постојат и случаи каде што завршува и со самоубиство. Отворањето на регистерот за лица осудени за сексуална злоупотреба, воведување на хемиска кастрација за педофилите и доживотен затвор беа последните и најсериозно преземени мерки во земјава, но и покрај воведување на овие мерки, бројките на злоупотребени деца се уште се зголемуваат. Праксата покажува многу негативни искуства. Например, кога се праќа на викенд педофилот дома и тој го повторува делото, доколку станувало збор за инцест. Значи, има случаи кога децата биле повторно силувани. Сето тоа мора да се има во предвид и да се внимава. Инаку Никола Шиндре во својата колумна пишува дека педофилите се маргинализирана група, а исто и децата кои според него сакаат да имаат сексуални односи со возрасни. Овој текст предизвика бура од реакции и осуди од голем број јавни личности, истакнати професори, психолози, социолози. Вториот меѓународен гастрономски надпревар Гастромак Македонија 2017 годинава ќе се одржи од 24 до 28 октомври во Струмица. Вториот меѓународен гастрономски надпревар Гастромак Македонија 2017 годинава ќе се одржи од 24 до 28 октомври во Струмица, а домаќин ќе биде хотел Вила Парк. Ова денес го соопшти Асоциацијата на готвачи и шефови на кујни од Македонија Гастромак, најавувајќи го најголемиот било кога одржан интернационален надпревар на готвачи од светот во нашата земја. Имам голема чест и задоволство да го најавам најголемиот од било кога одржан интернационален надпревар на готвачи од светот, кој што треба да се одржи ова есен во нашата земја, поточно во градот Струмица, во хотелот Вила Парк, во терминот од 24. до 28. октомври. Се очекува присуство од над 250 до 300 готвачи од ширум целиот свет. Минатата година во Солун се одржа светскиот конгрес на ВАКС, каде што во конкуренција од 67 земји ширум светот, само 6 земји беа примени во Светската федерација на готвачи, меѓу која со гордост кажано и Гастромак. Од Гастромак најавија дека на овој голем кулинарски настан ќе присуствуваат над 200 учесници, и тоа надпреварувачи, судии и почесни гости од многу земји. Надпреварот годинава се одржува под мотото «Залче од светските вкусови» и е логистички поддржан од страна на Светската организација на шефови на кујни. Како што изјавија од Гастромак, целта на асоциацијата е да се грижи за богатата гастрономска традиционална култура на нашето поднебје, воведување на светските кулинарски трендови, но вклучуваат и едукативен процес на младите готвачи. Имината на гастрономски шефови, едукацијата на изработа и пренесување на светските гастрономски трендови кај нас е една од основните задачи на Гастромак.
Со стекнатото искуство од минатиот натпревар Гастромак Македонија 2016, што се одржа во Скопје, тргаме во нов, многу поголем проект за оваа година и не се сомневаме дека успешно ќе го реализираме. Националната асоциација на готвачи оваа година ќе организира и работилници на кои ќе готват и жени аматери во градскиот парк во Струмица. На овој натпревар ќе се одбере и жена готвач од Македонија која ќе влезе во асоциацијата. Инаку Гастромак е основана во 2016 година. Во 12 фестивалски денови предвидени се гостување на 6 реномирани театарски куќи од Бугарија, Русија, Казахстан, Романија, Словачка и САД, кои ќе презентираат различни видувања на творештвото на Вилиам Шекспир. Со дел од англискиот драматург ќе се представат и 6 театарски куќи од Република Македонија. Битола Шекспир фестивалот е дел од националната програма на Министерството за култура и веќе се придвижува кон втората половина од ова издание. На репертуарот на Битола Шекспир фестивал своја изведба синоќа имаше казак драмскиот театар од Караганда, Казахстан со представата Хамлет Стапица. Според уметничкиот директор на театарот Дунај Еспаев, ова е нивно прво гостување во Македонија, публиката имаше можност да види представа која е нова на нивниот репертуар. Работена е по оригиналниот текст на Шекспир со сценска адаптација на режисерот. Страна очень дружелюбна. Много сме срекни да се вашата земја, која што е много пријатна. Нас пригласили сюда. Благодарам за тоа што не поканивте овде. Вчера ми наведа посмотрели наш спектакль. Вчера ми веројатно никој го ја гледаше нашата представа. Нам ми интересно вот ваше мнение. Нам ми е интересно да го слушнеме и вашето мнение. А наш театр, како ви се покажа, како ви изгледа нашиот театар? Наш театар сейчас в каком в этом персональном уровне находится наш театр? Во каква насока се движи нашиот професионален театар? Сакаме да слушаме и ние малку нешто од вас. Вчера спектакль, по моему мнению... И вчера представата, по моје мислење, моје мнение... Было много импровизационных моментов. Имаше многу импровизацијски моменти. Потому что вот есть такое понятие... Затоа што има такво разбирање... Вы все знаете, да, что сцена замулёвана, пропитана... Дека сцената како да е замаглена. Хороших професионалних артистов. Од енергија на различни професионални актери. Вечерва на фестивалската програма се две представи. Сонот на летната ноќ, куклена представа од театарот Букурешт Романија, кои се првпат на фестивалот, и постојаните гости и поддржувачи на фестивалот, компанијата Литмун со изведба на Ричард Трети, во која настапуваат 4 актерки. Во четврток ќе биде изведена монодрамата Макбет од актерот од Словачка Петер Чизмар. Една од нашите задачи што ја имаме во театарот е негуваме тоа да ги разбиеме предрасудите за тоа дека куклениот театар е само за деца. Мислам дека ова е значен фестивал во овој регион и дека е апсолутно важно тој да продолжи да се одржува. Ќе се представам со монодрамата Макбет. Сакам да кажам дека режисерка на представата е Клаудија Розин, која е од Полска, меѓутоа живее во Англија и има напишано книга која што и се занимава всушност со она што го презентира во книгата, која се вика Моките на моментот. Во овие 12 дена на битолската сцена ќе поминат околу 100 интернационални актери и за крајот на фестивалот се предвидени две домашни изведби. 12-тата ноќ во изведба на Струмичкиот театар и сонот на летната ноќ на театар Комедија од Скопје, со што ќе биде спуштена завесата на ова јубилејно 5-то издание на Битола Шекспир фестивал. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Во наредните денови времето ќе биде уште потопло од денес, со надпросечни температури на воздухот поради изразено југозападно воздушно струење и прилив на многу топла воздушна маса. Како што соопшти Управата за хидрометеоролошки работи од утре до сабота, долж повардарието максималната температура ќе надмине 40 степени.
Утре ке дува сасилен југозападен ветер, а лекарите препорачуваат во овој период со надпросечно високи температури да се носи лесна и светла облека и да се конзумираат доволно течности. Се апелира хронично болните и бремените жени да не излегуваат во периодот од 11 до 17 часот доколку немаат потреба. Топлото време ќе се задржи до недела попладне кога според управата за хидрометеоролошки работи поради брз продор на влажна и посвежа воздушна маса од север се очекува да има врнежи од дожд, појава на грмежи и засилен северен ветер. Тогаш ќе има и значително паѓање на температурата. Во недела позначителен пад на температурата ќе има во западните и северните делови, а во понеделник насекаде ќе биде посвежо, а максималната температура ќе биде во интервал од 23 до 31 степен. Потоа температурата ќе биде во постепен пораст. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.